Елена Соколовска, филолошки факултет, катедра за македонски јазик и книжевност, четврта година. Ви благодарам ваша милости, овде пекол, таму пекол, ама таму барем ве нема вас. Ајвани, ајвани! И дурим крвареа носовите на селаните, и на едниот му висеше телото на конопот од камбаната, на другата страна од зидот се пораѓаше жена. Од утробата истури вода и ја накваси земјата под неа. Надежта пак се роди. Ни скрици и капки, пот и крв се раѓа таа секој ден. Не сум сигурна дали се роди роден Меглински или пак беше некое друго дете. Го видов кратко, само кога го изнесуваа во редицата селани. Може би не го убиле, па така станал роден Меглински. Впрочем, така сите станавме роден Меглински. Изратени од ровката ни наша земја, самите во себе создавајки си го плодот на љубовта кон таа земја во срцата, растеки го и него како што растевме ние, обкружени од лажни тврдења и измислени вистини, ја растевме љубовта во нас. Таа пак колебливо се ширеше, на крајот исполнувајќи ни го телото, ни ја креваше главата. Никој веќе да не велаже дека кај нас македонците се разбудило националното чувство предоцна. Или пак уште полошо, дека некој дошол и ни го подарил. Ги прашувале само оние што по 20 години не живееле тука. Оние што ги завршиле гимназиите во соседните ни држави, оние што таму простудирале, а потоа таму успеале. Да ја прашале баба и на Илинка Христоска, родум Ѓоргиевска, од село Пештан и Мариовско, може би друг одговор ќе се запишел. Бабата на баба ми не разбирала многу бугарски. Знаела само по пештански да се зборува. Викала дека од земјата под сонцето. Најстариот оган кој никогаш не угаснал. Во тие моменти на пропаст и нетрпеливост, викала дека сите ќе си отидат и дека само нашите ќе останат. Не ни ја купи нас никој државата во 91-ва, ами бабата на баба ми во бавчулето позади куќата ја создавала. Историјата ја пишуваат тие што знаат да пишуваат, тие што знаат што треба да се запише и каде. Победниците ја пишуваат историјата. Од најизмачената рака народ очекуваме победи да се запишале. На крајот на краиштата не се што се запишало е вистина, и не се што никогаш не се запишало, значи дека никогаш не се случило. Расадот и коренјата по нивието за јазикот, прашајте ги. Само тие и сонцето на минута пред изгревање знаат што слушале. Само тие знаат на кој јазик пееле моите удолуни с Прилепско, дур саделе тутун со колци. И на кој јазик ја пцуеле мајката на горештината, кога над земјата под сонцето, сонцето е насреде. Мотиките прашајте ги, а не ги уште дома се. Не само дипломати да прашувате, само дотерани, нашминкани ликови пред телевизии нешто ги прашувате. Народот си е народот. Не е народот дотерани пред телевизија. Народот само за испиени чашки ракија пред жена му си лаже. Ама највен е народецот мој. Се нешто ново ќе му кажат, се нешто ќе го прелажат. Додуша, човек дур висе под капка, под за корка, леп и во се ќе верува, само да се најаде. Нека не велажат дека нешто било предоцне или прерано. Се било на време, само маката била цело време. Ништо преку ноќ, освен живот, не се раѓа. Се друго што се раѓа, бавно се раѓа. Никој нас ништо не ни подари. И не дојде бугарска или српска или грчка, најмалку пак европејска бабица, за да ни го породи националното ни чувство. Не требаше некој да дојде за на бабата на баба ми да ѝ каже од каде е. Верувајте, знаела таа точно од каде е и што е. Бев во Америка 10 години на печалба и таму станавте комуниста. Не, таму останав македонец. Ви благодарам.